Секој втор жител на Карбинци не плаќа вода за пиење. Јавното претпријатие собира нешто помалку од половина од фактурираната сума. Наплатата на вода е околу 56%, што е далеку од потребното за оптимално работење на претпријатието. Наплата ВП Плачковица во претходната година изнесуваше околу 56%, така да тој тренд нема да продолжи. Планираме во наредниот период да ја зголемиме наплатата околу 20 до 30% во натамошен тек. Само во моментов Плачковица има поднесено 37 тужби против исто толку водокорисници кои потрошиле, а не платиле вода за околу 1 милион денари. Доколку наплатата не се подобри, најавени се нови тужби, но и исклучување на должниците од системот за водоснабдување. Утужувањето и исклучувањето од водоводниот систем е непопуларна мерка која не оди во прилог ниту на ЕП Плачковица, ниту на граѓаните. Од тие причини апелираме за редовно и навремено плаќање на долговите, со што ќе се избегнат дополнителни трошоци за граѓаните. Колку е поголема наплатата, толку повеќе претпријатието може да инвестира, тврдат од Плачковица. Средствата собрани од наплата на вода, ние како ЕП Плачковица ги реинвестираме во изградба и реконструкција на водовод и канализационна мрежа, односно за подобрување на услугите на граѓаните. Инаку, месечно јавното претпријатие Плачковица фактурира по околу 500 до 550 илјади денари или околу 6 милиони на годишно ниво, но само половината од нив завршуваат во касата на претпријатието. Останатите ќе се наплаќаат по судски пат.